Со прогласување на петмина финалисти заврши првата вечер од Макфест 2021 во Штип. Вечерва свој настап повторно на Макфестовата бинаки имаат Александар Тодоровски, Марија Данева, Виолета Арсовска, Рахила Такашманова и Калина Велковска. Фестивалот беше под отворено небо во Аква Бела ресортот во Штип, а иста локација и вечерва со почеток од 20 часот и 30 минути. Првиот човек на градот Подисарот, доктор Сашко Николов, пред почетокот на првата Макфестова вечер, истакна дека представува големо задоволство за него, што може да се најде во улога на организатор на еден ваков фестивал. Па видете, представува среќа за една општина да биде организатор на еден ваков убав, модерен, забавен фестивал, наречен Маквест. И као градоначалник имам среќа и задоволство да бидам татко на градот на музиката. Маквестот е се тоа што го гледаме, што го доживуваме. Маквестот е никогаш да не си осамен. Маквестот е звонат. Маквестот е вилината и гитарата. Маквестот е завршено време за плачење. Маквестот е нашето детство и јас сум среќен што 2021 година сум организатор на 36-тото издание на Маквест во едно поинакво светло. Возбудата на учесниците беше голема и пред и по настапот, но и голема чест што за прв пат се најдоа на сцената на Маквест. Интересно е после 15 години редовна музичка кариера да бидеш дебютант на нешто. Ги враќа пеперутките во стомакот, дефинитивно. Ја враќа онаа првична возбуда да се застане на голема сцена, ги враќа сите емоции назад. И секако, нема ништо поубаво од тоа да се качеш на сцена на фестивал кој што толку многу генерации има израснато, вклучувајќи се и самата себе, така да чиста и вниманието апсолутно за мене беа големи. Има, да, секогаш постои и е присутна таа позитивна трема, бидејќи како што кажав, ова година прв пат настапувам на Макфест, на нашиот домашен фестивал во нашиот град, и искрено ова е моето првенче, односно ова е мојата прва авторска песна. Емотивната бура што до пред некој момент ја имав и ја доживував, се ја полека ми стивнува. Се чувствувам полесно, значи под притисок бев затоа што долго време се подготвував и за сценскиот настап и за самата песна, вокалите, меѓутоа сето тоа го правам со многу голема љубов, бидејќи тоа ми е водно и професија. Годинава Маквест за прв пат имаше и нови водители, меѓу кои Миро Кацаров. Тој вели за него ова представува голема привилегија, бидејќи ова е фестивалот со кој тој пораснал. Зашто да го бараме Пеле? Зашто да го бараме, Бог да го просте, Марадона? Кога имаме Роналдо, кога имаме Меси, кога имаме Неймар? Ја мислам дека никој бат не треба да го бараме стариот сјај, како било на Маквест порано, какви песни имале Трајче Манев, Джафер, Бог да го прости, Дули, Коки, Бојс и така натаму. Ново време, нови предизвици, нов век, нови пејачи, нови композитори. Луѓето се почнато се сведуваат на слушање на други композиции, не фестивалски, така да мислам дека Маквест со ваква организација може само да иде чекор погоре. 36-тото издание на Маквест, односно финалето, продолжува вечерва.